Битолската млекарница увезе нови 130 јуници од Германија. Со инвестицијата вредна 300.000 евра, млекарницата планира да го зголеми квалитетот, но и производството на млеко, кое годишно изнесува 65 милиони литри. По повод Светската недела на квалитетот и увозот на 130 висококвалитетни јуници со германско потекло, инвестиција на Бимилк вредна 300.000 евра. Денеска млекарницата ја посетија холандската амбасадорка, заменик амбасадорот на Германија и заменик министерот за земјоделство. Со ова вкупната бројка на увезени јуници изнесува 700. Заднјих годину дана. Во последната година увезовме 700 јуници во соработка со нашите фармери. Го поддржуваме нивниот увоз и го зголемуваме производството на млеко во земјата. Тоа е добра прилика да се покаже дека во Македонија може да се инвестира, ако тоа се прави на вистински начин. Поддршката е особено значајна за македонските фармери. Ние сме особено среќни што можеме да учествуваме во поддршката на експертизата за вашите фармери и млечната индустрија во Македонија, со цел натамошно зголемување на производството и квалитетот. Во Битолската млекарница по највисоки стандарди и со софистицирана технологија годишно се преработуваат над 65 милиони литри млеко. Со субвенции за фармерите се поддржува увозот на јуници. Од признато потекло, со високо генетски потенцијал, до 20 грла добиток. Оној кој ќе увези до 20 грла добиток, ги добива полните субвенции од 40.000 денари. Од млекарницата објаснуваат дека без оглед кој е сопственик на млекарницата, тој и во иднина ќе го поддржува локалното инвестирање и локалното производство во Македонија.